Владата функционира обединето, уверува премиерот Христијан Мицкоски. Тој не ги коментираше случувањата во владиниот партнер коалицијата Вреди. На новинарско прашање дали е точно дека Арбен Таравари ќе ја напушти коалицијата Вреди и дека доколку тоа се случи, Вреди ќе побараат од премиерот да го тргне од владата, Мицкоски тврди дека мнозинството е стабилно. Само би кажал дека владата функционира обединето, единствено. Оваа влада има, би рекол, неофицијално, чиста двотретинска поддршка во рамките на Македонското собрание, реално 78 пратеника ја поддржуваат, така што, за разлика од минатото, која секој ден, јас ја разбирам зошто е чувствителна јавноста, кога секој ден на стаклени нозе висеше мнозинството, овој пат тоа е стабилно и треба да ја оставиме владата да работи како што е до сега. По обвинувањата на ДУИ за селективна правда, како и изјавата на Али Ахмети дека Албанците во земјава биле деградирани и доведени во положба како пред 2001-та, Мицкоски рече дека се беспредметни. Вели дека мултиетничкото општество треба да се негува. Ние ги делиме граѓаните, оние кои што се лојални, чесни, кои што додаваат вредност, кои што ги почитуваат законите и уставот, кои што додаваат вредност за државата, и оние кои што не ги почитуваат и кои што треба да одговараат пред истите тие закони и устав. Отприлика тоа е состој, нема тука етнички поделби или политички поделби. Инаку крилото на Арбен Таравари во Алијанса за Албанците денеска во Гостивар одржува собрание. Пред почетокот Таравари изјави дека за сите прашања ќе се дискутира на затворениот состанок, меѓу кои и прашањето дали на локалните избори ќе настапат заедно како коалиција Вреди или пак ќе оди сам.